Civil Media District, intervju na Zoran Ivanov so Errol Rizalv. Wikipedija za Errol Rizalv. Novinar, publicist i politički analitičar. Diplomiran na Filozofskiot fakultet vo Skopje, со новинарство се занимава од 1977 година во историската Нова Македонија. Еден од основачите и директор и главен уредник на поранешниот утрински вестник, каде што беше и заменик на главниот и одговорен уредник, па одговорен уредник и коментатор. Има издадено повеќе книги со негови незначени новинарски текстови, добитник е на голем број награди и признанија во професијата, добитник е на наградата на Европската Унија Жан Моне, добитник е на наградата на Сдруженијето на новинарите на Македонија Крсте Мисирко за животно дело, направил интервјуа со познати светски личности како Лех Валенса, Гехард Шредер, Тургут Озал и така натаму и така натаму. Википедија нормално не може и се да забележи. Ерол Визалов, добре дојдовте во Цил Прес студио. Добро ве најдов. Имаме 30 минути за ова наша средба во студиото на Цивил. Се враќам на еден неодамнешен настан во Ману. Налетав на еден ваш текст од Деновиве за Дојче Веле, може би за вестникот каде што сега работите, независен. Ману организираше 30 годишнината на независноста на државата, наводно беше организиран или вистински во годишен план имале, или во деценијски план да одбележим на 30 годишнината. Има впечаток дека, да не сугерирам, дека беше некако наменски наместен тој настан. Добро, сега во овој амбиент сите работи ги доживуваме малку по, да речем, или емотивно, или малку наменски, бидејќи сме пред избори, но има и други настани кои укажуваат на еден таков заклучок, бидејќи активностите на МАНУ, кои на вистина се започита, не добивале таков публицитет како овој пат што добија публицитет. Добро, за тројца преславата на еден квадратен метар, нели? Да, на 30 годишина и на, нели, на од 41 година исто така еден континуитет на македонската држава. Ако се направи еден подлабок пресек на активностите на МАНУ, бидејќи јас ги следам редовно, ќе се види дека сега еден од најсилните аргументи научни во односите со соседите е нашето словенско потекло. А имавме еден долг период од 10-тина години каде што го маргинализиравме најсилниот аргумент. Отидовме и тогаш МАНУ не беше активен. Беа активни лично неколку академици, се проявуваа, опоменува на таа работа. Сега веќе имаме дури и некакви документи кои не поминуваат ни стелата на МАНУ, него како што беше платформата за резолуцијата во парламентот, која преку партија стаса во, чекай, така во парламент. Дека дури во МАНУ има некои клетки, кели, некакви за некоја... Не можам да ги наречам клетки... Политичко-партиска пропаганда или што? Не можам да ги наречам ни клетки, ни пропаганда. Може да имаат и научен пристап. Меѓутоа, начинот на кој сето тоа се прави... Не институционален во самото МАНУ. Во самото МАНУ, да. Значи, тие треба да поминат и да се дадат еден со себе повеќе ми личи на една политичка, дури политиканска активност, отколку што тоа би требало да биде. И тука беше повод да речеме стратегијата на идниот развој која предложи Бранко Црвенковски. И тоа ме заинтригира и ми даде повод, бидејќи таква... Тоа беше прекра... лајт мотивот на вашиот последен текст, да, за да подсетите на пред деценија и кусур, да, стратегијата на колективниот ум на МАНУ за развојот на Македонија 20-тина години. Не само на колективниот ум на МАНУ. Тоа е стратегија која е подготвувана 96-та, објавена 97-та на 450 страници. И со многу надворешни соработници, да. Со многу надворешни, преку 100 научници во 26 групи. Со
рецензија на Обединетите нации, учество директно на Обединетите нации на експерти и на Виенскиот... Добро, таа стратегија е објавена. Политиката не ја прифати потоа? Не, тоа е време, затоа малце имав таков начин на пишување, затоа што тоа е време кога Бранко Црвенковски е премиер и владата учествува. И тоа е правено што е изморедно по прототип компаративно на словенската стратегија за едниот развој, како многу сегменти кои не се заеднички. Она уште на времето што Киро Глигоров предупредуваше и кажуваше каде е нашето потекло, од каде потекнува, за да, не забегаме, да. Како што забегавме во минатата да, децина. Да, и сега таму, замислите во таа стратегија, се опфатени сите области. Значи, обштествениот развој, ова што го бараме владење на правото, борба со криминал, корупција, го објаснува изворедно Евгений Димитров, академик. Значи, тој дел. Вториот дел е стопанскиот дел. Каде што учествува... Ксенте Богоев, веројатно. Ксенте Богоев го води проектот. Од Виенскиот институт работат научници. Значи, тоа беше председател. Преку 100 луѓе. Научен свет, од светот, од кај нас, од и тоа Словени. Остана како што... Тоа остана негде да го фаќа прав во депоата, и, а учествува и тогашната влада со своји представници во тоа изгледа. И место тоа да се направи сега една, да речем, ревизија или еден преглед што е добро направено, што не е добро направено и да се проложи, ние сега нови стратегии ќе правиме, за да следните 20 години пак констатираме дека на Македонија и треба стратегија и дека во и треба... Во текстот забележувате дека таа стратегија и ден денеска е мощна и актуелна. Апсолутно. Треба да се изведе. Апсолутно. Така се значи, случи... не се остварени многу делови од таа стратегија, актуелни се, нешто е остварено, ама ние тоа, место Бранко Црвенковски да се пофали себе, да каже ние нарачавме, ние направивме тоа, ние сега бараме нова стратегија. И сега затоа викам, замислите, после 20 години, пак некој сегашен премиер да искучи да каже, нас ни треба стратегија за едниот развој. Ние 3-4 генерации потрошивме, знаете, често се употребува терминот дали по секоја цена треба да влеземе во Европска унија. Не може по секоја цена да дискутираме. Меѓутоа, подобро решение не е понудено. Дали има алтернативи? Па и смртта е алтернатива на тешко болниот. Така и распадот може да стане еден ден алтернатива. Затоа што, ако еден научник од светски глас, како што е Латин Каперович, ги опомена 8 милионска Србија, дека ќе се распадне, дека ќе исчезне ова што остана, ако не се влезе во Европска унија... И почне да се случува тоа и со Србија. Така, значи, ние тој пат сме го избрали. И извини, само еден момент. Целата таа стратегија што е напишена со табеларни прикази, со сите елементи, со сите бројки, се подпира на членство во Европска унија. Сите илјадници закони што сме ги донеле до сега и целиот тој пат од договор за стабилизација, па за кандидат, сме го изминале. И сега некој поставува прашање дали имаме други алтернативи. Таа стратегија е како прибеда ја правило сега. Така излегува, нели? И прибе, Евгений Димитров е равен на прибе. Значи, тоа што го бараше прибе, тоа е содржано во таа стратегија. Добро, 95 се наметнува, Ризао, сега прашањето, бидејќи вие 50 години ги следите овие процеси на вашата и нашата професија. Кој, каде и како скршна од тој, еве да речам, уште пред 5 децени, 3 децени, 4 децени, последните 20 години од тој европски пат. Да, видите, може ли да именуваме, не мора со име и презиме, виновник или виновници? Каде македонската политика или партократија го скршна и од кои побуди, од кои мотиви? Во право се тие што тврдат дека ако за време на 30 години ние изградевме пристојно обштество, изградевме добра држава, нашите позиции во преговорите ќе беа многу посилни. Не успеавме. Ако барате политичка одговорност, лесно ќе ја откриете. Значи, двете најголеми политички партии во Македонија, речи си, подеднакво владеат, управуваат со државата. Значи, ако е ВМРО 17 години, СДСМ е 13 години, 14, 16 години, гледајќи ги составите. И ќе видиме дека во тој период колку енергија сме потрошили на меѓусебни расправи, колку сме биле неподготвени за компромиси,
колку сме изгубиле, она што го спомнав, 3 или 4 генерации сме ги жртвувале залудно. Значи, објективно беше Македонија заедно со Хрватска да влезе во Европска унија и во НАТО. Тие шанси се испуштија. Тука има виновни затоа што и амбиент не е создаван за компромиси. Компромисот е европска доктрина. Добро, јас не велам дека вие и јас треба да го амнестираме и македонското новинарство или ние самите да бидеме од тие процеси амнестирани. Лоциравте во двете клучни политички, судбински политички партии за Социјалистичка република Македонија стартот, па за Република Македонија сега за Северна република Македонија. Но таму има субјекти. Каде е клучот на таа грешка? Немавме визионери? Немавме државници? Имавме, како да кажам, луѓе кои раководеа со државата, кои не беа подготвени и не беа доволно храбри да ги направат компромисите кои се болни. Ние видовме... Да ги направат на време компромисите. На време, апсолутно. Дури мислам дека во тоа време и подобро ќе поминевме. Значи, дури мислам од сегашните договори. Меѓутоа, видите сега, еве го, преспанскиот договор уште има... Уште се негира. Ајде малку да разговараме со еден по-јасен јазик околу тој договор. Значи, двете клучни работи за името на државата, Македонија и Република, Македонија е името, Република е обштественото уредување, се задржаме, ги имаме. Додавката е географска. Нема ни една држава во светот што се вика Македонија. Не постои, има област Македонија. Што сакаме? Што е проблемот? Зошто се тие фрустрации? Тие фрустрации излегува се... дека повеќе грците загубија, всушност. Не загубија. 92 година... Они го добија историскиот дел на Античка Македонија. Сакам да кажам дека 92 година името ни го избриша. Апсолутно. Па едвај се врати со 300 напори во тоа време. Знаете ли зошто е тоа? Зашто они прифатија? Затоа што и двете страни... И тие изгубија чекор во преговорите, требаше на време да го решат. Имат интерес и да влезе Македонија во Европска унија. Но тоа не е доволно афирмирано тука во македонската јавност. Ма колку сакате афирмирајте го тоа, веќе ние се заразивме со таа работа, се интенсиравме. Не може да објасните дека договорот со Грција е направен во стил дека ако не е прифатлив за двете страни, тој е неостварлив. Значи, вие можете да изгубите во договорот, меѓутоа, ако тој не е припатлив, тоа Козијас го свати, тој академик, нашите го сватија. Дека... Тоа му доаѓа како и секој договор. Па како и секој договор. Меѓу две единки. Апсолутно, значи, тој договор, ако не беше припатлив и за Грција и за Македонија, тој не може да се реализира. Исто и со Бугарија. Ако го гледате, договорот за добрососедство е едно, а друго е рамката што е за преговор. Ке дојдеме до Бугарија. Сакам прво да. Но сакав да ја прашам околу ова, добро, еве, за Бугарија, аналитичкиот нерв еве, на Ерол Ризаов и искуството долгогодишно на јавната македонска новинарска, па и обштествена и политичка сцена. Што говори вашиот нерв, Ерол? Јас сум по образование историчар, а по работа сум новинар, така да можам да сум пишувал многу текстови. Сан Стефанска Бугарија останува сон кај бугарските граѓани. Добро, тоа... и кај дел од македонското општество Александар Македонски останува сон и голема да, и беломорска Александар Македонски Македонија. Е пред Христа. Да, се шегува. Пред Христа. Ова е, ајде да речем, поблиска историја. Иако е... Кога велам за нервот на Ерол Ризаов, тој сон можат ли да го оценуваат барем во еден дел да. За да се крене Ние рамата? Треба исто тука да бидеме подготвени на некои компромиси. Не, како што се прикажуваат. Значи, јазикот, македонскиот јазик, не се проблематизира ова што ние денеска го зборуваме. Се проблематизира потеклото, датумот, значи, времето. Ајде да видиме корените. Еве историски, ова што го викаш ти нерв. И Бугарија, и бугарскиот јазик, и Македонија, македонскиот, и Србија, и Црна Гора, и Хрватска, имаат исти јазични корени, а тоа се словенските корени. Друго е прашањето литературниот и кодифициран јазик. Историски факт е дека нашиот јазик е кодифициран 44-45 година. И не можело порано. И тој јазик што го зборува. Диалектите,
кои постојали и денеска постојат во некоја форма. Секој град имал свој диалект, секоја мала област имала свој диалект. И таму добро објаснето од кои диалекти е направен македонскиот литературен јазик. Последни во Европа во тоа време се, можеш да ти кажам, еден абсурд, Турција и Македонија. Турција која имала империја, која има османлиско потекло, која има династии, последна прави и современа држава, република, и последна прави литературен јазик. 1923 е направена државата, а 31 е направен литературниот јазик од три турски јазици, диалекти. Ние сме 44-та година. Ако можам да Али Бугарија денеска, видите ја разликата, кога веќе се почна да се подразбира дека не го проблематизират они денешната реалност, македонскиот јазик и македонски, туку проблематизират корени, корените се словенски. Денеска Бугарија, последните најави се правата на бугарите во Македонија. Значи, не веќе јазикот, не државата, правата. Е, кој права сега? Ви го земате зборот. Значи, прашањето е како и дали тука бугарската страна попушта да се избегнат историските прашања во рамките на овие преговори за да ја кренат рампата и да се деблокира, да се актуализираат историските... Значи, да. Сами рековте, се префрлуваат на актуелните прашања, да, на правата на бугарите во Македонија. Ние... Значи, и дали тоа значи дека и тие малку ја тргаат на страна историјата затоа што знаат дека тоа нема теорија да се договори сега да се изнеде решение затоа што задира во идентитетот. Тие едноставно не сакаат да признаат дека македонска нација воопшто некогаш или народ постоел, дека тоа биле бугари кои се разбудиле како македонци, некогаш со печатот на Тито. Во таа смисла, можно ли е во натамошниот тек, до крајот на годината, бугарската страна малку да трне на маргините, да ги трне тие историски прашања? Еве за двете работи. Значи, за правата на бугарите во Македонија, ние немаме што да страхуваме. Значи, тоа е многу отворено, многу транспарентно и можеме да повикаме меѓународни комисии и све да се види кои права се засегнати на бугарите и какви, дали има некакви малтретирања, дали има некакви притисоци, дали има нешто друго. По пописите, до сега имало околу 2000 бугари кои се изјаснувала. Денешниот, они асистираат на 130.000 пасоши. Па знаеме, на 4 улици во Софија и на Бандери. Сите се таму адресите. Меѓутоа, без разлика и на тоа, тоа можеме да го отвориме сосема транспарентно да се... Но и холандјаните, данците, германците, ако давале така пасоши за да каже дека си данец холандјанин, сигурно... Да, а што се однесува до историјата, видите, ни една комисија не може да пишува историја. Комисиите се комисии, тие може да се заседават една, две, пет, 10, 20 години и да се договараме за разни историски моменти, меѓутоа не можеме да ја смениме историја. Кога прашав за нервоз, за вашето повеќе, чувство, има повеќе, ли шанси да се повлече чекор на назад Бугарија од тие историјски прашања сега? Ја мислам, Зоран, дека повеќе е расправата како ќе се изучува во основните училишта историјата. Дали таа ќе содржи елементи на меѓусебна омраза меѓу денешните да генерации? За двете страни би требало да биде најлесното прашање, всушност. 21. век имаме примери од Западна Европа, нели? Е, хрватите и србите сега отвараат прашање чиј е Никола Тесла. Значи, Никола Тесла е србин, роден во Хрватска, ама е амерички научник. На двете страни. А такви во светот има и лјадници научници и историски личности. Гоце Делчев е историска личност на Македонија, Загреб. Борал за Македонија, загинал за Македонија. Дали он... И на регионов. Да. Дали он негде се изјаснувал во тоа време со тие сваќања и со тие желби за државна, за автономија на Македонија? Факт е, да. Дали пишувал дека на бугарски јазик, дали пишувал бидејќи бугарскиот јазик е кодифициран 70-80 години тоа, пред Македонија. Не држава Бугарија како институција која организирала... Ама еве, тоа да го оставиме ние на историчарите, и историчарите и политиката ќе наоѓа тука некои компромиси. И пазите, што е многу важно, никој не може да прогласи крај на историјата. Што и да се припати сега? Тоа дали значи дека е удрен печат за веки веков? Има архиви уште неотворени по Белград, по Москва, чекай, царскиот архив, Истанбул, по Анкара. Абсолютно.
По Лондон може би, по Париз сигурно на конференциите мирови, ама, по Москва. Нема ке се изненадиш, и во Мексико има документи кои што се пишувани за Македонија и за ова, така ја кажам државата. И за Троцки, што... нели? Да, да. Затоа викам дека нас не треба стварно мудрост и храброст да се направат изчекори, да седнеме ние на таа заедничка маса со Европска унија, бидејќи сите закони, сите стратегиски планови ни се базирани врз основа на влез во Европската унија, и после тоа можеме и ние да откриеме некои нови докази, нови согледувања, нови односи и така натаму. Мисла две, ве враќам сега пак на МАН. Да. Наменска ли беше таа конференција? Зошто во рамките на жижата на преговорите со Бугарија, на напорите на Вашингтон, посебно и на Брисел, да се крене бугарската рампа, се пратија од таму такви пораки на двајца или на тројца преседатели, па дури за преседател на МАНУ не сакам ни да зборувам. Таков е печатокот кај стручните луѓе и аналитичари дека таа е наменска организирана конференција баш во мој, како што направи и Бугарската академија предходно со еден памфлет што излезе и предизвика иритација и кај нас, меѓутоа и кај некој бугарски. Дали е тоа искрен страв за идентитет, за губење, или е преполитиканство повеќе? Што мислиш? Па има политиканство во тоа. Ја така го да оценив. Се... И начинот, и да. Ако ги видите некои структури кои јавно се декларираат, почнувајќи од преседателот, да речеме, на МАНУ, тие се во другиот дел на науката, тие се во екзактните науки, меѓутоа за тоа стојат уште неколку членови од натри и од надвор кои подгреваат една ситуација, затоа што е резолуцијата која нема ништо внатре спорно, што е донесена, таа е преку политичка, од МАНУ платформата, преку политичка партија, испратена во парламентот, усвоена. Друго е прашањето дали е потребна или непотребна, околу прашањето на идентитетот нема. Па дадовме еден повод, но... некој да се фати нешто таму, за да... Ако треба да се смири јавноста малку, еве, како мелем на некоја рана. Ајде се вратиме на денешнинава. На што ви наликуваат ова кампањиве за локални избори? Добро, ја локалните избори ги обично ги викам комунални. Значи... Добро, ама ако пловиме по Вардар, тоа значи од Вруток до Гевгелија. Викам дека треба малку, барем едно 10-20 минути да пред човек да се определи, ако треба нека размисли. Во една града кај што живеам, нели не има од сите политички партии или од неприпадници на партии, разни структури, разни националности и така натаму, и ни треба градоначалник кој ќе ни ги реши канализацијата, ќе ни ја реши проблемот со паркирање или со такви работи. Ние го дигаме ова на некое ниво да се биде или да не се биде. Мислам дека е премногу жестока и кампањата, и односите меѓу партиски, па дури јазикот, ајде да не го наречам на омраза, него со доста навредливи изрази, но очекувам дека двете големи партии, трите, да речем, ќе прогласат победа, без некој ќе се фали со тоа колку освоил општини, некој колку гласови добил, некој со кои големи градови, кои мали градови. За мене значајно е дали понатаму локалната самоуправа ќе се осамостојува, за да можат градоначалниците да бидат понезависни во своите одлуки, во донесување на разни мерки, од своите некои ингеренции да им се одземат. Например, сега градоначалниците поставуваат директори на училишта, професори, учители, што е несватливо. Во малите места е траурно. Страшно, не е во поголемите. Дописникот ваш од Гевгелија, ако сопругата му е учителка, ќе внимава што ќе пишува и како ќе пишува, или Гевгелија условно ја кажа, или не знам од кој место. Предлогот е да се вратат тие ингеренции на министерството. Се, тука се доста напрегнати работите, иако и граѓаните, не знам дали овој пат ќе има толку голем одзив, освен ако кампањата не се вжешти до таа степен да почнат луѓето и меѓу себе да се
мразат и да не се почитуваат. И не с оваа кампања за локалните избори се граѓанализирали конечно македонското општество. Се уште има дисторзии, травми и така натаму, но грото од македонската јавност, дали по-приемчиво ги прима етничките, било какви разлики, се уште има писми, па, ако, но ако, кој е ако, вашето чувство? Да, дали, ако гледаме пред 30 години, да, има некои помаки во однос на меѓуетничките разлики во сваќаат ли, тоа е главно во урбаните делови на големите градови, тука малце е по-релаксирано. Значи, уште, но се уште трае, уште ние сме далеко од граѓанско општество, значи уште сме врзани сврсто со националните наши. Тоа се историски процеси кои политичките лидери би требало да ги забрзат, а не да ги забавуваат. За жал, кај нас тие се држат или статус кво, а некојш во некои ситуации ги враќаме длабоко назад. Да, пописот е последен пример за закачување на тоа националното, нели, да се пребројуваме како некакви племиња од средниот век. Да, па личните карти да пишува која е националност. Тоа е еден анахронизам. Значи, нешто што е одамна е напуштено. Тесата е едно општество за сите, сепак е со многу сопки, што и самата владеачка гарнитура си ги поставува. Иако, ако гледате по она што е по како одлуки, како закони, како устав донесено за односите, меѓуетничките односи, ние сме на балконот може и највисоко. Највисоко сигурно Македонија, понали со Охридскиот договор и по се, меѓутоа во примената уште и во сваќањата, во стереотипите, предрасудите, тие уште постојат. Сепак, институционално, тука таа теза, мислам дека многу држи, дека институционално во рамки на регионот сме ние далеку. Абсолютно, и тоа многу им смета на некој држави. Ако земе и на европски држави, соседна Бугарија, тие уште со пежоративни, дури во јавните медиуми, изговараат на цели етнички заедници пежоративните имиња, не може да навикнат на тоа. И на многу им смета и многу сакаат, многу од има луѓе што сакаат тој проект на мултикултурно и мултоетничко општество да не успее. Да, ова локалниве поготово и пред тоа да видиме како натаму се раѓали и во Македонија некоја социјалистичка зора, по примерот на Грција. Имали такви прояви ретроградни, фашизоидни, како организирана политичка сила? Не, многу лесно употребуваме тој фашизм, зборот фашизам и фашизоидни. Иако неофашизмот е нешто сосема друго и он има некоја трансформација и во современите обштества, не само кај нас, и во Европа. Европа и во Европската унија. И во Европската унија. Латентно живее уште, да. И познати литерати светски. А вие на сут една година бевте за тој термин фашизмот на Дзинго, наслов во вашата Нова Македонија. И јас се сеќам дека тогаш стана во некаква одбрена дека не го набедивте човекот дека е фашист, туку дека зборувате за фашизмот како појава некоја. Не, можам да кажам, тоа е интересна работа. Тоа беше, не беше политички текст, тоа беше за спорт. Значи, за Сител телевизија која го прогласи еден новинар Миодрак Мицковиќ за персона нон грата, црна точка на македонскиот спорт. И тоа повторување на една иста вест постојано, Гебелсовштина. Значи, вие напаѓате еден новинар, Зоран Ивановски, дека е црна точка на македонското новинарство. И тоа го емитувате 24 сата во сите вести. И тоа беше, затоа не се работеше... Не е фашизам, но е фашизоидност. Да, тоа е неофашизам. Значи, ама тоа немаше врска со политичките партии. Тоа беше одбрана на главниот уредник на својот новинар. И така и добивме на суд. Тоа имавме судска постапка. Значи, не беше тоа како некоја политичка пресметка и обвинување на социјалистичката партија за фашизм. Бидејќи председателот Дзинго беше председател на Фудбалскиот сојуз и собственик на телевизијата. И него не му се допаѓале написите во Нова Македонија и го прогласија човекот за непријател број 1 на Македонија. Повторувањето на вестите беше гебелсовска работа. Јас повторно ќе вратам на македонскиот пат
и рампата бугарска за почеток на преговорите. Европа несомнено ни треба на сите, ако да. За ништо друго, малку тие ветришта културолошки барем, да. Па и економски секакви да дувнат овде на југ. Има ли шанса до крај на годинава сепак Македонија да ги почне преговорите? Малку загрижува, сакам да го слушам вашиот коментар, доаѓаат европските лидери, дури председателката нели на Европскиот совет беше завчера, вчера високиот представник и така натаму. Нели мисли дека треба во Бугарија да одат? Овде вака по некое парче морков ни даваат, ке не чукнат по рамо, но рампата е таму, од таму треба се крене, од исток малку. Што мислите вие за таа активност? Е честна, е искрена или е малку мимикрија европска? Сега спомнавме нешто и околу термините кои се владе во моментот во Европа, кој доминира, кои политички опции. Искрено да ви кажам, првото прашање е страв да прогнозирам дали може до крајот на годината или не може, затоа што повеќе пати бевме сосема блиску и одреден датум што се вика да почнат преговорите, но се дојде француското вето, па дојдоа други ситуации, па корона кризата, па бугарското вето и така натаму, да човек не може да, и кога има изгледи, кога веќе се надзира дека може ќе биде нешто, не може да проценува и да прогнозира бидејќи таа работа секогаш. Втората работа околу европските високи бюрократи, да ги наречем, што сега одат и во Македонија, одат и во Бугарија. Меѓутоа, ние треба да го имаме во предвид фактот, без оглед колку мислиме дека сме апсолутно во право, треба да го имаме фактот дека Бугарија е членка на Европската Унија и на НАТО. И, тој клуб си има своји правила. Има друга геостратешка позиција со Црното море и така, така да не разглаваме. А друго е да си кандидат член за влезство во Европската Унија. Не можете да се изедначите во третман. Тоа можете да се изедначите до некаде која ќе бидете и вие член на Европската Унија. Тоа е едниот момент. Вториот момент е јасно, барем она гласно што го кажуваат сите европски, не само од Брисел функционери, туку и од матичните држави, Франција, од Германија и од Англија, порано, ајде и сега уште Англија дава изјави без оглед што не е членка на Европската Унија, е дека билатералните проблеми не можат да бидат во рамката за преговори. Зошто не само ја... заради Македонија и заради, заради Македонија и заради Албанија, туку и заради сите други во регионот, ако почнат сега Босна и Србија, Црна Гора и Србија, Македонија и Косово, Македонија и Србија, тогаш тие прашања ние Западниот Балкан никогаш не ќе може да... Зошто Брисел не ја ослободи Албанија од Македонија? Имате ли одговор? Па немам одговор, они затоа што и... Ако или Македонија изговори за Албанија? Не, ако се сеќавате првиот пат... Зборувам за колко е да, искрена ако... Европската Унија и конкретно Европската Биде, комисија. Ние искреността ја малко ја сваќаме на балкански начин. Значи, како ова другарство, некое братство. Малско. Да. Искреността во Европа е поврзана со интереси. И само со интереси. Европа е таа. Европа обстојува, послед 10 години од Втората светска војна, они направија сојуз, Германија и Франција. А 200 години војува, милиони мртви. Интересот победи. Значи и сега ќе се гледа така, меѓутоа има наклонетост кон Македонија, бидејќи Македонија, што викаат овие, се испорачуваат писма, него направи чекор решителен со преспанскиот договор и се мислеше дека со тоа се затвора работата. Бугарија отпосле се И Вашингтон да е малко жив и здрав, нели? Знаете што, ние сакаме некој да удари силно на масата со тупаница и да каже Македонија од утре ќе почне преговори. Да, такво нема. Но македонската јавност веќе со право сака и очекува не, и тупаница е со право. На да, долго имаме проблеми, ама не може да удари никој на масата. Ни излезе уште една реченица, ќе ве молам само Ризалов, завршувате ве локални избори, кај да е, октомври, ноември, ќе се знае локалниот распоред. Да.
Очекувате ли до година некаде до летото нови парламентарни? Не. Или барем до крајот на годината? Парламентот е практично блокиран. Не. Па добро, ќе се блокадите ќе постојат, меѓутоа мислам дека ќе се оди до крајот на мандатот и би било, да сум, да речеме, во опозиција, би сакал да овие тешки работи некој друг да ми ги заврши. Бидејќи иритацијата ќе биде секако. Не само со почнувањето на преговорите, туку со движењето на преговорите, ќе се јавува големо незадоволство, затоа што преговорите не се романтик, не се печени кокошки и мед, него преговорите со Европска Унија се со многу последици и тука ќе се изредат 2-3 влади додека траат тие преговори. Тоа нема да биде лесно. Така да, ја би сакал, да сум во опозиција, да некој ги отпочне преговорите, да ги направи новите компромиси, и после тоа јас да продолжам со понатаму. Малко е идеалистичко тоа гледано, затоа што цела борба за власт во Македонија излегува борба. А што ќе им е таа власт кога они? А што ќе излегува за борба за буџетот, за незаработени пари кои го има буџетот, тоа е стопан. Да, тоа криминалот и тие што влегна е Хрватска, главна тема е криминалот и корупцијата. Така. А веќе се во, значи, што ќе ти е власта ако ти треба сега сите тие работи што се подпишани да ги прифатиш амблок, ништо не ќе можеш да смениш, и плюс треба да носиш нови ти компромиси. Е, така да мислат политичките моќници. Ви благодарам. Да, ја ви благодарам. Дистрих, Цивил прес студио.